Ох. Кои од работните места што сега ќе ти ги прочитам, дали може да ни кажеш, ќе бидат целосно заменети од вештачка интелигенција, ќе ги работи човек во соработка со некаква апликација или што и да е на вештачка интелигенција, или пак сепак ќе останат комплетно човечки? Стоматолог. Човек со вештачка интелигенција. Сметководител. Вештачка интелигенција. Аптекар или фармацевт. Човек со вештачка интелигенција. Филмски актери. А би сакала да можам да кажам само човек, но веројатно реалноста ќе покаже дека и едно и друго. Писател. Создавач на текстови вештачка интелигенција, писател како уметник човек. Интересно. Работник на лента. А, претежно вештачка интелигенција, мислам дека ќе може робот ќе може да се автоматизира многу работни места, но не сите. И преведувачи. Ох, машина со човечки допир, бидејќи сепак постојат текстови и јазички концепти, стилистика, која има еден хумана димензија јазикот која ќе мора и човек некаде да ја погледне.